Екстремен топлотен бран ја зафаќа Македонија. Во Штип во четврток се очекува и до 40 степени. Метеоролозите предупредуваат на внимание. Според нив, високите температури се резултат на јужно-воздушното струење, кое ќе влијае врз зголемувањето не само на дневните, туку и на ноќните температури. За утре очекуваме во штипското подрачје 37, а во среда и во четврток ќе биде исклучително топло време. Во Штип најтопло време се очекува во четврток, кога во ова подрачје може дневната температура да достигне и до 40 степен. Подрачјето на нашава држава веќе од денеска потпаѓа под влијание на топол бран од југ, кој што ќе допринесе да имаме пораст како на дневните, така и на минималните температури. Во Штип вчера максималната температура изнесуваше 30 степени, меѓутоа денеска веќе бележи пораст и се очекува да достигне до 34 степени. Благ пад од степен до два се очекува да има викендов од петок кон сабота, рече Аврамовска. Додава дека во повисоките места ќе има и пад до 5 степени. Веќе во петок ќе имаме зголемена облачност, во попладневните и вечерните часови ќе има услови во ова подрачје за изолирана нестабилност со пороен дожд и грмежи, ќе дува умерен до засилен северен ветер и температурата ќе бележи по петок благ пад за степен до два на викендот, кога ќе не очекуваме врнежи, меѓутоа времето ќе биде променливо облачно и, што е карактеристично, ќе дува умерен до засилен северен ветер, кој што ќе допринесе, како што реков, да имаме пад на температурите. Инаку, температурниот пик се очекува во четврток, но тропските ноќи ќе останат и во деновите потоа. Лекарите предупредуваат граѓаните да останат претпазливи и хидрирани.